на пресконференцијата. Присутни беа и високи представници на клучните регионални партнери на Западниот Балкан, односно Регионалниот совет за соработка, ЦЕФТА и Коморскиот инвестицијски форум на Западен Балкан, како и представници на меѓународни и финансиски партнери, ЕБОР, Европската инвестициона банка, Светска банка, USAID и представници на граѓанскиот сектор. Денешната дискусија беше посветена на планот за раст за Западен Балкан, препознат од сите како одлична можност за пристап до европскиот единствен пазар, алатка за забрзан напредок во процесот на пристапување и исклучително значаен за економскиот развој на регионот и за постигнување европски стандарди на живот. Воедно планот за раст е досега најсериозната политичка потврда од Европската Унија дека тие имаат конкретен план за ефикасна европска интеграција на Западен Балкан. Со неговата реализација, која зависи и од Европската Унија, но пред се од нас, земјите од Западен Балкан, бруто домашниот производ по глава на жител треба да го удвојат, односно од просечните 6.000 евра по глава на жител во регионот на просечни 12.000 евра по глава на жител во следните 10 години. Денес фокусот го ставивме на два од четирите столбови на планот за раст за Западен Балкан, и тоа на заедничкиот регионален пазар и на единствениот европски пазар, и тоа од неколку причини. Прво, бидејќи лично сметам дека овие два столба беа помалку застапени во јавноста досега. Второ и поважно, истите играат клучна улога во ослободувањето на економскиот потенцијал на регионот. Ќе ги отворат вратите за локалните бизниси и работници кон регионот и кон Европа, а воедно ќе го направат регионот попривлечен за европските и светските инвеститори. И трето, преку прифаќање и примена на стандардите на Европската Унија, заедничкиот регионален пазар ќе делува како одскочна даска кон европскиот единствен пазар. Ако зборуваме во бројки, тука зборуваме за регионална економија со нешто над 100 милиарди евра бруто домашен производ и 17 милиони жители, која што претендира да се приклучи на пазар од 450 милиони жители, со бруто домашен производ над 15 трилиони евра. Бруто домашниот производ на земјите од регионот во однос на Европската Унија е само 0,6%. Воедно, со воспоставувањето и заекнувањето на воспоставениот регионален пазар, се очекува нашите економии да пораснат за околу 10%. Затоа денес ги реафирмиравме нашите заложби за унапредување на четирите слободи на движење, на капитал, стоки, услуги и луѓе за сите наши граѓани. Важно е за граѓаните да чујат дека имаме конкретен план како да ги зајакнеме нашите економии, да го подобриме животниот стандард на граѓаните, да обезбедиме стабилен и развиен регион. Важно е да чујат дека имаме конкретна поддршка на европскиот пат. Во овие клучни моменти за прогресот на регионот, пред се за македонската европска иднина, Европската Унија и Соединетите американски држави од овде, од Скопје, испратија јасна порака за поддршката на ефикасната интеграција на Западен Балкан во Европската Унија. Воедно испратија и порака дека во тој процес сметаат на проевропските државни лидерства. Денеска на состанокот усвоивме заедничка декларација, односно изјава со која што ние како лидери од Западен Балкан се обврзуваме на развој на нашите држави по европски стандарди. Во заедничката изјава го нагласивме огромното значење на соработката меѓу сите нас во регионот, како стратешки сојуз на држави од Западен Балкан, за да ја постигнеме нашата индивидуална цел и истовремено заедничката цел членство во Европската Унија. Република Северна Македонија веќе 3 децении е во пристапниот процес и имаме добар степен на усогласеност на нашето законодавство со правото на Европската Унија, од над 50%. Како влада направивме се што беше потребно и во изминатите 15 месеци успешно го завршивме скрининг процесот со Европската Унија по одржувањето на првата меѓувладина конференција. Но процесот на пристапување на Северна Македонија во Европската Унија не е само владина процедура. Тоа е општествена трансформација која ги опфаќа сите општествени чинители и бара високо ниво на лична, политичка и институционална одговорност за да ја реализираме и оваа наша стратешка цел по интеграцијата во НАТО. И сакам да порачам дека ќе направиме се што е потребно за да осигураме стабилна, економска и просперитетна европска иднина на македонските граѓани тука во нашата родна земја. Денес бев домаќин на завршниот меѓународен настан во овој мој прв мандат како премиер и би искористил оваа прилика јавно да им се заблагодарам на сите за партнерството и соработката. Заедно поминавме низ многу предизвици, се држевме едни со други и ги здруживме силите кога тоа беше потребно. Верувам дека и во следниот мандат ќе ја продолжиме и интензивираме проевропската агенда која нашите граѓани очекуваат од нас.
Регионот Северна Македонија припаѓа во Европската Унија и тоа е процес кој е започнат и нема да застане. Европската Унија е нашата единствена алтернатива и стратешка цел. И затоа и тука и пред вас ќе повторам, со политичка волја и напорна работа нема недостижна цел. Ви благодарам уште еднаш на помошникот државен секретар на Соединетите американски држави, на представниците на Европската Унија и секако на лидерите од земјите од Западен Балкан за денешната исклучително важна средба, овој состанок на лидерите на Западен Балкан и Европската Унија на кој што разговаравме за овој план за развој на земјите од Западен Балкан. Благодарам. Благодарам, премиере, почитувани. Поканувам да ви се обрати господинот Джеймс О'Брајен, помошник државен секретар на САД. Повелете. Thank you very much, and thank you, Mr. Prime Minister. This was a very interesting and exciting meeting. We brought together the leaders of the 6 Western Balkan countries, 5 in the room, 1 on video, along with all the major international partners to discuss the EU's growth plan. I think the fact that so many people were willing to come and spend a day and a half discussing this new initiative is a real tribute to the leadership that you've shown on regional and European issues, and I thank you for your leadership. As we look forward, what is different about this? Because this region has seen a lot of new initiatives. And I think here I want to focus on 2 things. One is there are benefits soon. So in this program, in exchange for some reforms, countries will get access to the European single market. And as the Prime Minister said, that's an incredibly wealthy market of consumers who are waiting and businesses waiting to engage with the people of this region. That is a huge benefit. It comes soon. So we discussed 2 practical ideas, one of which would reduce the charges, the fees charged to transfer money. This could end up saving people a total of 500 million euro a year soon, but also think of it as it's 5%, give or take, on every transfer of funds from Europe into the region. That's a lot for an individual or a small business trying to grow. We also talked about expanding the green lanes. The green lanes are one of the most important steps the European Union has taken to allow this region to trade. It's already reduced more than 20 years of waiting time just last year. And now if we expand that to more and more goods, services, and crossing points, it will lower the costs for businesses to locate factories and other facilities in the Western Balkans. A few years ago, when this whole discussion began, it cost as much as 12 times as much for a European company to outsource to the Western Balkans. It took them an extra 2 months in some countries if they decided to outsource a simple production facility in the Western Balkans. And now if the borders open and trucks can move and freight can move quickly, then people can benefit immediately. This is something that will begin to happen this year. And it leads me to a second thing. How do we know this will work when many other initiatives founder on the political divisions that we know are in this region? In this program, no one can veto anyone else. Each country is responsible for its own reforms and for working with as many of its neighbors as it can. So now the countries that seize initiative will get the benefits sooner, and they will not have to wait until some unrelated dispute is resolved. These are tremendous accomplishments. Finally, we will be accountable in this process. So the leaders agreed today to set up a working group that will work continuously on the payments area, the green lanes, and then other ideas as they're developed. The leaders will meet regularly to review progress and resolve any political disputes that are in play, that remain. With that kind of focus, the European Union estimates that it will be able to see results, see money in people's pockets, sometime this year, both in terms of investment by the EU, assistance to be able to make the single market work, but also then benefits from the access to the single market that will come from these reforms.
This work will be done transparently. We'll talk about it regularly. You'll see what progress we're making. Some countries in the region will move ahead more quickly. Some countries might lag on some initiatives and will get fewer benefits. And it'll be up to the citizens of each country to decide whether they like what their government is doing to take advantage of this opportunity. As the United States, we feel it's in our interest that the interests of the citizens of the Western Balkans be satisfied and that we see the governments move closer to integration in Europe. So it's fitting for me to be here this week in Skopje with the Prime Minister in his last international meeting in this mandate, but that we commit that North Macedonia and the United States will continue to work together on the country's trajectory into Europe. The people of this country will have a clear choice sometime in the next months between a vision that knows how to go to Europe and something else. That will be up to the citizens to decide. With the U.S., from the U.S. standpoint, we very much want to see North Macedonia become a part of Europe as soon as possible. So I'm pleased to be part of this initiative. Thank you. Благодарам. Момент. Предвидени се две прашања, еден за гостинот и еден за премиерот Ковачевски. Сител телевизија. Добар ден, Ивана Соколоvić, најдова сител телевизија. Имам прашање до премиерот Ковачевски, политичко, во однос на случувањето во нашата држава. Дали останувате на ставот дека би предложила техничка влада без опозицијата и колку тоа ги исполнува целите за кои што таа е формирана и дали вие сте гледали лично како министр бидејќи излегува такви информации и би замолила само за коментар од господинот Обрајан, дали се точни информациите дека меѓународниот фактор притиска да биде подпишан нон-пейпер на албанските политички партии со кои што тие ќе се обврзат да не коалицираат со партија која што во следните 6 месеци после изборите нема да спроведе уставни избори. Благодарам. Прашањето, прво да ви одговорам дека не знам, ја не сум ги видел тие шпекулации кои што ги спомнувате. Ја нема да бидам министер во техничката влада. Туку ќе ја предводам кампањата на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и коалицијата на предстојните избори. Во однос на техничката влада, таа е законска обврска и сите кои што учествуваат во техничката влада, тоа се политичките партии од власта и од опозицијата, треба прво да ги предложат своите кандидати и второ да ја поддржат владата во парламентот. Сметам дека има доволно денови до недела тие формалности да се завршат и во недела да имаме гласање со кое што ќе добиеме техничка влада која што ќе ги спроведе изборите. Секој треба да работи во согласност со закон и во согласност со демократските принципи, предлагате министри и нормално ги поддржувате тие министри, бидејќи не можете да очекувате да предложите министри, а некој друг да ги поддржува вашите министри. Такво нешто не постои во светската пракса и сметам дека има доволно денови за да тоа се направи до недела. I was told someone would ask me about a non-paper. I don't know about a non-paper. I want to stay with what I have said when I was here in November and also today, that we think it's up to the citizens of North Macedonia to decide the way forward. I think one party has proposed a way forward and, of course, takes criticism because some people like or don't like that way. I think another party is promising that it will figure out a way forward, and I think it's fair for citizens to maybe ask that party to put forth a non-paper explaining what its vision is. And then you get to decide between the vision you know and something that's a promise. Второ прашање и последно, Тамара. Мрежарска филма телевизија за господинот Обрајан. Дали после 2 години од објавувањето на првите имиња на црната листа, американска листа од Стейт департментот, сте задоволни што македонската влада реши да го инкорпорира црната листа во своето законодавство и дали тоа ќе биде доволно за борбата против корупцијата и кога може да очекуваме проширување на црната листа со имиња од Македонија. Премиерът, кога тоа би можело да се најде пред собранието во конференцијата, кога би можело да биде усвоен
законот. И дополнително прашање, ако не е проблем, на Советот на Европската унија не помина во декември планот за раст. Кога очекувате да помине, бидејќи тоа е фокусот кој денеска разговараме, без да помине на Советот на Европската унија не може да се имплементира ништо. И од колегите сум замолена коментар од двајцата. Тука денеска зборувавте за обединување, за заедништво во регионот, но држите пресконференција сами. Иако беше најавено дека ќе биде заедничка пресконференција на сите лидери од регионот. Зошто не е одржана и како го коментирате тоа? Благодарам. Пресконференцијата не се одржа во толкав формат со оглед на време траењето и на тоа дека дел од лидерите требаше да заминат и затоа во исто време се држа пресконференции секој за медиумите кои што има интерес да ги следат нивните изјави. Меѓутоа, вие можевте да видите и самите дека состанокот помина во исклучително позитивна и конструктивна атмосфера и вчерашната неформална вечера и секако денешниот состанок кој што беше пренесуван преку медиумите. Во однос на имавте неколку прашања. Микрофонот ве молам. Да, законот веќе информираше, владата информираше дека е подготвен закон, односно измени на законот за рестриктивни мерки кој што го има Република Северна Македонија со вклучување на рестриктивни мерки воведени од страна на Соединетите Американски држави и Велика Британија. Истиот поминува низ процес на усогласување со позитивните законски процеси на нашата држава и штом тоа ќе биде направено, бидејќи веќе е поминат низ владина процедура, ќе биде доставен до пратениците во собранието. За такво нешто нема ограничување, бидејќи не идеме на редовни избори, парламентот непречено ќе работи, така да сметам дека во наредниот период тој закон ќе се најде, а претходно ќе биде усогласен со законските прописи во државата и ќе се направи усогласување, односно предлог усогласување и на други закони на кои што ваков закон влијае во текот на неговото воведување. Во однос на планот за раст, вие знаете дека тој план за раст беше представен од страна на председателката на Европската комисија Урсула фон дер Лејен и согласно со процедурите на Европската унија тој секако дека ќе се најде на една од наредните седници на Европската комисија, со оглед на тоа дека Европската комисија работи сигурно до јуни и тоа зависи од нивниот распоред на одржување на состаноците. Wait, you got a lot of questions. Let me try. I'm not going to comment on the legislative processes of either North Macedonia or the European Union. Just to get to the substance in the questions. The growth plan, European Union leaders have a great deal of confidence, and I've heard from leaders across the spectrum that they have confidence that the growth plan will be adopted. It's an innovative approach. It sparks business involvement, and that's of interest to leaders across the political spectrum. The question on the role of U.S. sanctions in fighting corruption is a complicated one. We see sanctions as a piece of a strategy to address corruption, state capture, favoritism, all of the problems that affect many, many countries, including in this region. So I'm grateful that the government has begun this particular program to work on the issue of corruption. A list is a list. It's always under study and evolution. Our goal is to see a change in behavior by the individuals on the list and by those associated with them. That sometimes means more names get added to the list or people come off the list. But it's a tool as part of a broader strategy. And so that's what we want to see, is people getting used to using all of the tools that are available to fight corruption and keeping that commitment foremost in the formation of a new government. Тука е крајот на денешната. Да затвараме кратко прашање на колегата. Урдо. Thank you very much, Mr. O'Brien and Mr. Prime Minister. How do you see, Mr. O'Brien, the perspective between Kosovo and Serbia, and what is your message towards Mr. Kurti and Mr. Vučić? Thank you very much. We strongly support the roadmap that was agreed in this country again at Ohrid last March.
and we believe both countries need to work through the dialogue process to implement the roadmap fully. Благодарам, почитувани, тука е крајот на оваа пресконференција. Благодарам за вниманието.